Неприфатливо е град на индустрија економски да стагнира. Не се поддржуваат малите и средни бизниси, занаетчиите, селските стопанства. Поддршка за локалната економија како да не постои. Руралните средини се заборавени, истакна носителот на советничката листа на ЛДП и ДОМ, Валентин Евтимовски. Тој нагласи дека нивната програма нуди конкретни мерки за поддршка на претпријатијата со ваучери од 200.000 денари за набавка на алати и опрема, развивање на селски стопанства до 200.000 денари за туристички цели, формирање фармерски зони. Организираме IT сајми и привлекуваме IT номади. Градиме нов дом за стари лица како јавно-приватно партнерство. Ја докомплетираме инфраструктурата во економската зона Речица. Правиме обуки и преобуки со профили потребни за пазарот на труд. Организираме чевларски сајам. Ги поддржуваме занаетчиите со 60.000 денари. Поддршка и до занаетчиските еснафи, на кои ќе им овозможиме своите производи да ги продаваат во занаетчискиот дом, со која ќе ја прикажеме автентичноста и историјата на овој дом. Евтимовски посочи дека тој како носител на советничката листа на движењето Одлучно за промени ќе се залага овие мерки да бидат спроведени во Куманово.